Понеделник 20 часот и 40 минути вистинско време, да го вклучите телевизорот на фреквенцијата на О2 телевизија и да ја погледнете најновата ординација. Повторно ќе се задржиме на високите температури, некако тоа ни е актуелна тема летниот период и секако дилема околу тоа како да се заштитиме, односно како да го постигнеме на врвно ниво тој однос нашиот организам, Сонцето, да го заокружиме и да го научиме тој кут спрема Сонцето кој што го зборувавме во претходната емисија. Високите температури колку што може да бидат пријатни за нашето тело и колку што може да не ослободат овој период, може да бидат и доста опасни и доста штетни по нашиот организам. Во претходното издание на ординација зборувавме за сите негативни влијанија на Сонцето врз кожата, а овој пат ќе зборуваме за сите внатрешни заболувања кои што како најчест ризик фактор е Сонцето и покачените температури, но ние по-детално ќе ги разгледаме сите тие ризик фактори и повторно ќе разрешиме дилемата околу тоа како да останеме имуни на сите заболувања кои што ни ги донесе 21. век. Вечерва повторно ќе разговараме со доктор специјалист и професионалец во својата област, сценогема на интерното одделение при Општата болница во Охрид, и нашиот вечерашен гостин е доктор Васко Јовановски, интернист од Општата болница Охрид, т.е. на интерното одделение. Добро вечер и добро ни додавте во нашата ординација. Добро вечер и благодарам на поканата. Така, би сакала на почетокот да ве прашам дали би се сложила со мојата најава. Секогаш моите гости им го поставувам тоа прво прашање дека токму високите температури, иако се добредојдени кај некои луѓе, можат да бидат доста ризични и да предизвикаат разни видови на заболувања, овој пат кај внатрешните органи. Така, пред се, високите температури се голем ризик фактор за кардиоваскуларниот систем, цревниот систем. Така да во овој случај мислам дека ќе разговараме за цревните заболувања предизвикани од високи температури. Да, се сложувам. Високите температури пред се околу одржувањето на храната, внесувањето на течностите се голем ризик фактор за појава на различни гастрични тегоби, цревни симптоми и со тоа нарушување на здравјето на пациентот. Така, еве ќе започнеме од желудникот, така што е централен орган, кој што на вистина многу луѓе се жалат на тегоби во желудникот. Так. Не само во летото, туку и преку целата година. Јас мислам дека во летото тоа е онака позначително и поголема бројот на луѓе кои што се жалат на тегоби. Тоа е поврзано пред се со внесување на несоодветна храна. Поради тоа што тешката храна и топлото време, мислам кога ќе кажам тешката храна, мислам пред се на мрсна храна, зачинета храна, алкохол, негативно влијае на желудникот како орган, при што доаѓа до надразнување на слезокожата на желудникот и од тоа произлегуваат сите други пропратни симптоми. Например, може да се предизвика заболување на желудникот од типот на гастритис, односно тоа е едно акутно воспалење на желудникот, кое може да биде исто предизвикано од други предиспонирачки фактори, вклучително заедно со храната, со течностите, односно од бактеријата Helicobacter pylori, која што може да предизвика и посериозни проблеми, па се до чир на желудникот и дуоденумот. Така, дали се чести заболувањето на желудникот? Па да, ние овдека на интерно одделение, од искуството што го имаме на располагање, едни од најчестите заболувања после кардиоваскуларните се желудочните тегоби. Значи, скоро секој трети пациент дошол да се жали на гастрични тегоби, на проблеми со желудник. Така, дали овој период храната е единствениот фактор за појава на вакви заболувања? Па, храната, водата се голем фактор за предизвикување на тие симптоми. Тука пред се доаѓа несоодветното чување на храната, конзумирање на мрсна храна, тешка храна, која во овој период треба да се избегава. Водата од водовода сметам дека е доволно исправна, значи за тоа, али сепак доаѓа во предвид конзумирање на свежа вода, питка вода, чиста вода, претежно од водовод или флаширана вода. Со тоа пак ставам предзнак на избегување на мрсна храна, зачинета храна, љута и исто така избегнување на големи количини на алкохол, кој што во овој период
летно. Да, не се добро дојден, имаме предвид дека е летно време, повеќе дружби, луѓето често посегнуваат по алкохол, кој исто така предизвикувате го биот. Така забораваат на својот желудник. Да. Да, дали има некоја старост, извинете само што ве прекинам, дали има некоја старост на граница, пошто ве прашувам за тоа што она брза храна и фастфудот е многу омилена кај младите. Дали најчесто они се жртви на болки во желудникот? Тоа е состојба, да речам, патологија на широка популација. Тука пред се знае дека по старата популација е понежна, покревка, настанува и кајнив симптоматологија, значи од желудник и цревни заболувања, али исто така и младата, така да нема некоја одредена граница, него општо е таа состојба болест на широка популација, значи. Пошто сите конзумираат на некој начин повеќе типови на храна, и мислам дека опфатена е целокупната популација, значи. Да. Па најчесто вие докторите апелирате, добро, посочувате, не јадете брза храна, да, јадете зеленчук и овошје, тие уште се тие советите. Препораките се тие, со тоа што овој период уште се активираат посилно тие препораки, во смисла треба да се бира, значи имаме голем број на објекти каде што се припрема храната, значи треба да се припази каде се конзумира, како се конзумира, значи да се избегнува пак таа тешка храна, повеќе поголема количина на течности, избегнување и на топлото време кога не е потребно, значи таа храна што ќе се конзумира да е свежо приготвена, зеленчук, овошје, да не е некоја тешка мрсна храна и одстојана храна, значи од 2 дена, од 3 дена, него тазе припремена храна, свежа храна. На какви најчесто тегоби се жалат? Па најчесто желудникот е со една заедничка патологија поврзана со и со цревата, со цревните заболувања, значи гадење, повраќање, диареја. Тоа самото по себе доведува и до друга состојба, значи дехидратација на пациентот и тоа доаѓа до тешка малаксаност, спаење на крвен притисок и една тешка општа состојба, навидум комплицирана усвари со соодветна исхрана, со соодветна хидратација на пациентот, обично поминуваат без некои поголеми компликации, да речам, ако соодветно се реагира и навремено. Да, која е терапијата во тој случај? Терапијата е инхибитори на протонска пумпа, значи заштита на желудник, тие се лекови кои делуваат на слезокожата на желудникот, значи ја спречуваат надразливоста на слезокожата на желудникот и пред се најголемиот момент е хидратација на пациентот, значи инфузиони раствори, витамини, внесување на течност во организмот, тоа што го губи преку повраќање, преку диареи, да се надокнади во организмот, да не дојде до еден колапс на организмот. Дали често знае да се случи мало воспаление, мали болки во желудникот, да завршат со гастритис, пошто се лекува акутно? Мали тегоби, обично гастричните тегоби се такви тегоби што освен хидратацијата треба да бидат и подетално изследени, значи. Ако правиме МУЕВЦ за една општа вака желудочна воспаление, тоа е, да речем, полесна клиничка симптоматологија. Е сега, ако тие симптоми прогредираат, тогаш имаме еден сет на испитување, значи се испитува хеликобактер пилори во крвта. Знае таа бактеријата даде симптоми доста силни, значи нелагодни за пациентот. А после тоа, ако тоа обстои понатака, нареден метод е гастроскопијата, каде што се потврдува од кој дел е патологијата, значи во желудникот, и со тоа се дава соодветна терапија. Пошто може оден обичен гастрит, ако не е соодветно лекуван, да премине и во улкус на желудникот или дуоденумот. Така, како ги утврдувате сите тие заболувања? Значи, настрана симптомите, затоа што знаеме дека има едно болен начин на откривање на болест, значи, сега да подоцна ке зборуваме за оние потешките болести, кој е начинот на утврдување на заболувањето? За желудникот премина. Да, да. Значи прво една основна крвна слика како во секоја друга амбуланта, значи да се почне од некаде. Може да се утврди, да речам, општата состојба, значи хидратацијата на организмот преку некои параметри, дали е пациентот хидриран, преку физикален преглед, значи палпација, инспекција на самиот пациент, значи. После тоа следуваме со крвна слика. Во случајот испитуваме хеликобактер пилори. Ако тој е позитивен, тоа ќе имаме соодветна терапија, тројна антибиотска терапија, двојна антибиотска и плюс инхибитор на протонска пумпа што делува на желудникот, така да тоа лекување трае околу месец дена, се прави контролен тест преку испитување на хеликобактерот фецес и се утврдува дали е искоренета бактеријата и после се продолжува со заштита за желудник уште некој одреден период. Ако тоа не се санира, ако тегобите перзистираат, имаме кабинет, нели, за гастроскопија овде, кој функционира супер, значи двајца обучени доктори кои извршуваат под 20 интервенции неделно, да речам, и се соодветно обучени
Така да тука ќе се потврди директно со земање, со камера се влегува во, со црево се влегува во самиот желудник, се документува, и ако има некоја промена на желудникот, се зема парче примерок, биопсија, тоа е веќе последен... Дали граѓаните имаат страх од таква видна снимање? Па мислам се дека се соодветно едуцирани веќе во свет на интернет, на технологија, на технологија. Мислам дека се соодветни, се соодветно информирани, и мислам дека некогаш и кога ќе ги осетат тие симптоми, дури на собствено барање инсистираат да се направи. Постои се страво, добро, сепак ета не е некоја страшна, да речам, инвазивна метода, малу нелагодност постои, али, да речам, безбедна и, што е најбитно, добра диагностика сигурно дава после тоа. Но сепак не е предначекварно испитување, Не. Обично го чуваме за крај тоа испитување, да. Значи. Да, вака сега, ќе се навратиме повторно на заболувањата, на гастритисот, го спомнавме веќе еднаш. Читајки по форуми, значи, добро, много од луѓето си ги споделуваат маките, и сите симптоми кои што ќе ги кажат во јавност, значи помеѓу себе, и поврзуваат со гастритис. Како се разликува гастритисот, добро, со неговите симптоми од обична бактерија или некоја инфекција на желудникот? Не може тоа да се разграничи обично. Грото симптоматологијата, како што реков, и од желудникот, и од самите црева до цревни заболувања, тие се дел од еден систем, гастроентерохепатален интестинален систем, кој што функционира заедно. Грото симптомите и од џигер да се симптомите, и од панкреас, тие се преклопуваат. Значи гадење, слабост, повраќање, како што повторив претходно, се тие симптоми, така да потребна е по соодветна диагностика. Е сега, кога тоа настанува кај млад човек, да речам, од прв пат, ја земаме дека е полесна варијанта на заболувањето, значи како гастрит. Многу е помалку веројатно кај млад да се јави некоја тешко воспаление на желудникот, па дури и чир на желудник, али, како што кажав и претходно, се испитуваат и другите елементи. Гродотерапијата е, да речам, слична. Дали има чир, дали нема, само разликата е дали соодветно ќе се ќе се диагностицира, и терапијата е плюс-минус, значи, по протокол уникатна и едноставна, мислам, и единствена. Нема голема разлика. И сега сакам да дознам, затоа што многу од болестите почнуваат од прв стадиум, така, сите болести, и после тоа како ланец се придвижуваат до последен стадиум, кој што е, да не претеруваме, дели. И сега како е кај желудникот? Значи, почнува од обична инфекција, значи може да биде вирус, па може инфекција, так, бактерија, гастритис, чир на желудник и најлошото карциномот, така? Самата бактерија Helicobacter pylori е докажано во повеќе студии дека една од предизвикувачите, значи, и на гастрит, понатака реков не е улкус на желудник, па дури ако не е соодветно третирана на подолг период, може да предизвика и карцином на желудник. Така да таа е една од главните причинители на состојбите во желудникот. Да речам, исто едно несоодветно третирано, нелекувано воспаление на желудникот кое преминува во хроницитет, може понатака да даде некои несакани компликации, па дури тие страшни, да речам, за јавноста, терминални стадиуми, карциноми и тие работи. Да, затоа што веќе ги спомнавме, би сакала и да се информирам и за нив. Колку се чести карциномите на желудник и нашата популација? Па во последно време желудникот е меѓу првите заболувања. Мислам, карцинома на желудник е меѓу првите заболувања, заедно со карцинома на бели дробови. Мислам, ова го кажувам не по статистика, од искуство, дека од пациенти што доаѓале е меѓу почестите карциноми, значи. Да, но што се должи тоа? Тоа се должи, мислам дека... Зошто не може да се препознае карциномот на желудник? Многу тешко се препознава. Тешко се препозна, бидејќи, како што реков и предходно, се преклопува почетната клиничка слика, значи во нај прв стадиум некој, како обичен гастрит. Луѓето си викаат како ова ќе биде пролазно, со една основна терапија ќе помине и понатамошни следувања не прават. А второ, тоа све се должи на стилот на живот, пак ќе се навратиме на храната, значи карцинома на желудник, исто како и на дебелото црево. Се јавува најчесто од конзумирање на храна со, посебно од оваа конзервирана храна што е сега актуелна, брза храна, значи што му дава на желудникот проблеми да ја свари храната, значи доаѓа до намалување на неговата функција, односно тој се труди да надокнади, а не може тоа да го направи. Таа храна е полна со отрови, фосфати, натриумови соли кои делуваат негативно на слузокожата на желудникот. Го надразнуваат, иритираат и предизвикуваат понатамошни воспаленија и други компликации. Да, дали имате случаи кога го препознавате карциномот на желудник во рана фаза, па тој пациент се излечил? Пошто, како што кажавте вие, со ракот на белите дробови се најчести, но и постои верување дека се најнеизлечливи. Дали е тоа вистина? Вистина е. Касно се открива и третманот
на какарцинома на желудник се сведува, да речем, на некоја хирушка интервенција. Така да прогноза некоја поблагопријатна, подолготрајна по статистика и нема, пошто касно се открива. Значи само да го спречат, да. Тоа што тешко се да, открива. Да. Е сега, тоа, за тоа би требало да разговарате повеќе со колегите кои работат таа инвазивна метода, пошто тие, да речем, крајната диагноза, тие ја постигнуваат со гастроскопирањето. Значи потврда од патолог на тој примерок што се земало тоа гастроскопирање и веќе патологот кога ќе потврди тогаш е дефинитивната диагноза. Значи на база на крвна слика, на база на еден обичен гастроскопски преглед без патолошки анализи на тој наод што се зема, тој примерок што се зема од желудникот, не може да се постави конечна диагноза. Значи во разговор вака со пациентот еден обичен интернистички преглед не може да се постави. Значи може да се сумњаме ние и тоа подразбира една палета на исследувања понатака за да се потврди диагнозата. Да. Пошто симптомите се, значи, се преклопуваат како обичен гастрит, почетните симптоми. Да, многу чудно што гастритисот, значи, манифестира болка. Карциномот не манифестира. Да, да. Во тие терминални стадиуми на болеста, значи, ја дава целокупната симптоматологија, силни болки, непрекинати поврајкања, одбивност кон внесување на храна. Значи, тоа е еден круг кој што се јавува во подоцнежните стадиуми. Обично кога ќе се воспостави диагнозата на хроничен гастрит, одиме со некоја соодветна терапија. Тие лекови им помагаат на стазокожата на желудникот. Ако веќе не исследуваме, не се посумњаме на нешто посериозно. Таа терапија делува благопријатно и симптомите ние ги занемаруваме, значи се намалуваат симптомите. Кога ќе дојде во состојба на карцином, тоа веќе ќе е терминален стадиум, да речам, по предпоставка се, тоа не е секогаш така, али во голем дел од случаевите е така. Дали кај нас се всадува нов желудник? Пошто има таква метода? Мислам дека не. Мислам не, дека не. Мислам дека не. Тоа е со ресекција на желудник се прави под врздување, значи на езофагус со долен дел на дуоденом, значи. Да, дали може да после тоа да тој пациент да има нормален живот? Или? А сега нормален живот, тоа е дискутабилно. Ќе му биде животот малку полеснет од претходно. И тука прогнозата е неблагодарна да се кажува, значи колку таа ќе оде, има случаеви на неколку години, има случаеви каде што се јавува на погорен дел од анастомозата што е направено, да се јавува поново реактивација на самиот карцином и да заврши тоа терминално, трагично да речем. Така. Али сепак тоа е, да речам, едно ниво погоре од нашата, тоа се прави, да речам, на терцијерно здравство, значи субспециалисти, гастроентерохепатолози, заедно со хирурзи и тоа е, да речем, нивен домен. Така, терапијата е хемотерапија, така? Со цитостатици, значи, за... Е, сега тоа... Не го лекува. Та проблематика, да. Да. Чисто само онака го спомнавме, затоа што, за жал, тоа е нашето секојдневие. Е, сега, желудникот, кажавме, што треба да избегнувате, драги гледачи, како да се грижите за вашиот желудник, затоа што на вистина опасността е голема и постојано недемне. Желудникот е поврзан со цревата, значи тоа сите го знаеме. Освен воспаленија, различни инфекции, паразити на желудник се појавуваат и кај цревата. Так. Со какви најчесто заболувања се среќавате вие со вашите пациенти? Ние овдека се среќаваме претежно со некои гастроентеридиси, значи што би ги нарекле ние така стручно, тоа е да речем пак поврзана симптоматологија, желудачни со цревни симптоми. Останата да проблематика што е на цревни инфекции, цревно се третира на инфективното одделение. Кај нас, значи ние некои основни форми на да речем на гастрично цревни тегоби третираме овдека. Тоа е пред се пак поради внесување на несоодветна храна, трујење со храна, пак е тоа посоодветно потенцирав. Инфектолошки дел. Али се преклопуваат диагнозите и ги третираме некогаш и овдека, значи. Има периодов, зголемена бројот? Нормално, со зголемените температури, самата инкубација на бактерии и на вируси е зголемена, значи. И затоа и предходно потенцирав свежа храна, овошје, зеленчук, повеќе течности. Кога мислам на течности, мислам на вода, не мислам на алкохолни пијалоци, на газирани пијалоци. Значи, течности мислам исклучиво на вода. Исто така да се конзумира свежа храна, зелена храна, тазе приготвена храна. Чувана во соодветни услови, не на отворено, и да се пациентите сугерирам да припазат кога конзумираат на отворени терени, сега е актуелно скари, брза храна, да припазат кај седнуваат, дали се запазени тие, да речам, услови за одржување на храната, за да не дојде до такви трујења, кои може да бидат во овој период исто и масовни, значи, најчесто се случува по сладкари, по сендвичари,
широка популација. Да, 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 да. Што сега, како што кажа, високи температури, топло време, така, и храна. Да избегнуваат майонези кои се припремаат, кои обично се стојани, значи несоодветно чувани, и тие се еден од поголемите извори на сладоледи што се припремани, да речам, во занечески приперам, примерно во сладкари, сладки торти, каде што има јајце, да речам, кое е лесно расипливо, период на салмонелози, така на така. Така, секогаш да ве прашам дали, пошто граѓаните многу често се соочуваат со тој проблем, дали кркорењето во цревата може да навестува нека болест? Или тоа нема врска? Кркорењето на цревата не би можело. Многу често го има. Не е толку специфичен, значи самите црева, кога тоа е дел од варењето на храната, значи лошо и да не кркора, тоа е перисталтика, ние нарекуваме. И потребно е тоа да е присутно, значи така цревото ја турга храната во подолните партии, значи така се. Не е ништо опасно. Да, да, да. Значи може да во целокупната симптоматологија да се јави изголемено кркорење на црева, грчеви по стомакот, али како симптом не е специфичен, значи тоа е и во нормалното функционирање на цревната флора е дел од нивната функција, значи самото кркорење на цревата. А со тоа што ги спомнавме оние канцерогени заболувања на желудникот, сакала да спомнеме дел и кај цревата, пошто исто така се застапени, значи поготово карциномот на дебелото црева. Може да ги кажеме симптомите и како да го препознаат? Значи симптомите на карцинома на дебелото црево се, да речам, на некој начин универзални, настапуваат прво симптоматски, значи пациентот што ги осеќа, не преку анализи, значи еден период на наизменични обстипации, диареи, малаксаност, болка во абдоменот, грчеви, значи црна столица, која понатака, ако се изанализира, преку крвната слика може да најдеме анемија, значи слабокрвност. Понатака исто, ако се следи тука, исто е метод на инвазивна диагностика, колоноскопијата, се зема примерок исто, се анализира и се потврдува самата диагноза. Значи, ракот на дебелото црево е еден од најчестите, исто тука влегува исхраната, конзервирана храна, зачинета храна, злоупотреба на алкохол, самиот стил на живот кој е сега модерен е ризик фактор. Се јавува најчесто после 50 годишна возраст, значи се зголемува ризикот после 50 годишна возраст, но имаме случаеви и на помала возраст. Со тоа што се препорачува се по сите препораки на рутинска колоноскопија, значи без симптоми, кај луѓе постари од 50 години, рутинска колоноскопија за евентуална да се фати во ран стадиум. Да. Самата болест. Да. Дали ракот на дебелото црево е поизлечлив од оној на желудникот? Дали се поголеми шансите пациентот? Значи, ако се фати во... Тоа е прашање за луѓето кои што спроведува терапијата. Значи, ние се како интернисти сме диагностичари. Самата терапија е онколози, ја спроведуваат и тие проценти може да ги даат. Мада што од моје така, лично искусство би рекол, мислам дека ако ракот на дебело црево се фати во порана фаза, во некој прв стадиум таму, мислам дека може да е квалитетот на живот подобар. Така да не би го далова, да речам, строго официјално, сепак е тоа прашање за некои повисоки структури, подруга специјалност, али мислам дека во ран стадиум, затоа и се тие скрининг колоноскопи да се фати во ран стадиум, тогаш има, да речам, добри прогнози, подобри прогнози отколку да се фати во некој доцен стадиум каде што тогаш веќе прогнозата е. Да, а за тоа треба редовни прегледи, значи тоа треба да го потенцира. После 50 годишна возраст, значи барем еднаш годишно, ако не и два пати годишно, рутинска колоноскопија, за да се евентуално процени што се случува во самиот лумен на цревата. Пошто постои некои, да речам, бенигни состојби кои што подоцнат како полипите на дебело црево, значи тие се една фаза понапред од ракот на дебелото црево на колона. Значи, имаме и полипи кои што се бенигни по природа, али тие ако се потврдат, после ќе треба порутински контроли да се прават, за да не дојде до фаза кога се случува како бактеријата што предизвикува хеликобактер понатака да развие карцином на желудник, исто и полипите на дебело црево. Значи мора да се контролира. Да, да, да се контролира. На кој чест... начин постои терапија нека? За дебелото црево. Да, да. За дебелото црево пак ќе речам тоа е не е наш домен. Терапија некоја е поставена преку храната, да речам, јас би рекол. Соодветна храна за полипите на дебело црево, хирурски третман како терапија. Значи ако се во таа лекарства за такво лекување мислам не постои. Постоја, да речам, некои симптоматски за олеснување на перисталтика, полесно варење на храната, симптоматски, али тоа не тоа, тие тој тип на лекови не е лекува болеста. Значи тоа ги олеснува
самите симптоми. Значи, класика како лекување не постои. Так. И тука е кај ракот на дебело црево, значи терапијата е хирушка пред се. Така да... Значи, постојано апелираме за храната, како да внимаваат со високите температури, за тоа што од нешто помало може да настане нешто поголемо. Многу од докторите и ваквите заболувања ги поврзуваат со стресот. Дали имате пациенти на кои што, еве на вистина има и пациенти кои што цел живот внимаваат на исхраната, так, не пијат алкохол, не пушат цигари, не јадат врсна храна, вегетаријанци се? Има случаи, и сега тоа и на светско ниво, индивидуално, да речам индивидуално и неразјаснето, али дека стресот има влијание, има, еве тоа би го потврдил со една теза дека баш за ракот на желудник, баш за симптомите од желудник, постои еден тип на улкус, значи на чир на желудник, кој се јавува како последица на стрес, тоа е наречен стрес улкус. Значи може да добиете чир на желудник, народски кажано, од преголем стрес, тоа е поврзано со пушење на цигари, нервози и тие работи. Така да може има таква состојба. Така да би рекол, претставам често има тоа. Тоа што живееме во такво стресно општество. Да, има влијание. Сега при секој стрес на желудникот. Тоа е потврдено за желудникот, за дебелото црево не би рекол, али дека е потврдено, али дека има влијание, има влијание, пошто има случаи, да речам, кои се поретки случаи или како што кажавте и вие, со соодветна храна внимаваат, а сепак се јавува. Така да тоа е нешто што би го рекле ние генетика, некога се јавува и исто како и кај имаме ситуации со карцином на бели дробови, човекот не бил пушач никогаш, немал контакт со пушачи, ништо, а му се јавува карцином на бел дроб, да речам. Така да исто и со дебелото цело. Да спомнувте генетика. Генетски ли се вие болести? Дали може например од родител на дете да се пренесе рак на желудникот? Вака сега точна потврда, значи 100% да потврдиме. По сите исследувања, значи не може да кажеме дека е. Дека постои за одредени болести генетска предиспозиција, се таа се движи во проценти негде 2, негде 10. Би рекле онака, ако имате некој во фамилијата, имате да речеме некој процент вишак шанси од колку обичен човек кој што немал во фамилијата, да речам. Не е пресудно. Не е пресудно, не. Али за некој има на пример пак генетиката влијание, не во тој да речеме 100% сигурност дека ќе се јави ако имал некој во фамилијата, дали тоа ви дава за право да речеме ако веќе знаете дека има некој во фамилијата со таква состојба, со таква болест, да ако ништо повеќе да бидете попредпазливи со храна, со стилот на живот и така натаму. Докторите кои што ме беа гости во претходните неколку емисии, значи ординација, за различни болести дискутиравме, и секогаш ги прашувам што мислите за алтернативната медицина, затоа што многу е застапена во денешно време, иако сме 21 век, живееме во време на вистина напредна технологија со социјални мрежи, со секакви работи, би рекла, сепак секогаш се враќаме на таа алтернативна медицина. Понекогаш луѓето грешат затоа што се лекуваат со алтернативна медицина и дозволуваат болеста да се проширува и да стане се поголема и поголема. Па мислам дека вака се моја ова лично мислење, значи на во време модерно кога живееме, едно од најголемите зла, значи е, мислам дека брза диагностиката, интернетот, значи Google во ситуација, колку и да звучи тоа смешно, пошто голем број од пациентите достапни им се тие средства, се информираат и ќе напишат една обична симптоматологија, значи на Google, пишуваме една обична симптоматологија, како рековне предходно болка во желудник, гадење, повраќање, и таму одиме од најлесна дијагноза до најтешка дијагноза. И тие влегуваат во еден зачаран круг, кај што доаѓаат овде дека јас имам карцином, со ништо не потврден, со ништо не дијагностициран, и кажуваат дека земале нај различни тревки, чаеви, па и некои други, да речам. Што ја видите вие тогаш? Вака, ние сме, значи доктори сме, лечиме конзервативно, значи алтернативата е оставена на некој на свој избор. Да, јас препорачувам, значи кога ќе дојде пациент, препорачувам, кажувам, ние лечиме со лекарства, тие се лекарствата што се документовани, што имаат за нив, да речам, исследувања потврдени како делува на самата болест, и ние лечиме исклучиво со конзервативна, значи потврдена медицинска терапија. А кога ќе прашаат некој такво прашање, не препорачувам, дури за некој состојби и им кажувам да не земат такви работи, пошто некој па знае и некој од тие средства да предизвика контраефект и да е влоши состојбата. Да. Така да ние сме... Да, но сепак мислам дека за оние помалите може да се пријат... Така, чаеви, така за некој, да речам, да, еве народски кажани чаеви, некои со полесна, да речам, да, со полесен состав може да ја конзумират, тие само да потенцираме дека може благопријатно да делува на моменталната состојба,
ама во мал дел. Значи, така. Да не се лажат луѓето дека ако конзумираат некои такви алтернативни лекови дека ќе се излечат. Пошто јас тоа честопати го кажувам, ако било така, немале луѓето да заболуваат од тешки болести, сите ќе ги пиеле тие чаеви, сите ќе ги земале тие средства и луѓето ќе биле потполно здрави. Што јас искрено би го посакувал тоа, али на жалост такво е времето, таква е. Да, да. Ви благодарам за разговорот. Некаде пред крај сме на нашиот разговор. Мислам, опативме повеќе области. Ова е тема за која што можеме многу долго да зборуваме. Сепак се одлучивме да спомнеме се по нешто за да им кажеме на нашите граѓани и гледачи да бидат препазливи токму на овие теми. Би сакала уште едно блиц прашање за крај. Познато дека за секој вирус има антивирус. Зошто за карциномот се уште нема лек? Или тоа се уште ни докторите не можат да го кажат? Не можам тоа да го одговорам. Тоа е тешко прашање. Не можам да го одговорам. Да. Зошто би? Повеќе доктори сум прашала, не можам да дадат одговор на тоа. И сите онака уште демагошки. Не можам да одговорам. Тоа е тешко стварно прашање. Кое што треба. Ама се согласувате дека за секој вирус има антивирус? Барем до сега за останатите болести. Тоа е веќе висока медицина, како да речам. Светска висока медицина. Ништо повеќе не би коментирал. Така, ви благодарам. И за крај би сакала уште наш апел од вас, затоа што сте професионалец, затоа што сум сигурна дека вашето мислење ќе допре до нашите гледачи, како да се однесувате уште еднаш она што прималку го кажа. Така. Значи, во склоп на високите температури да ги избегнуваат ако немаат потреба, конзумирање на свежа храна, повеќе течности, и меѓу другото и редовни медицински контроли, не да доаѓаат на лекар само кога имаат мака, него да го користат и онај момент на редовни медицински превентивни контроли. Така. Ви благодарам, многу го кажавте. Ви благодарам што еднаш што одвоивте време, знаејќи дека имате многу работа и дека еве онака ве фативме на брзина, но сепак сум сигурна дека ги исполнивме барањата на гледачите, она што не го знае, ќе го дознаат преку нашата ординација и се надевам дека ќе се видиме забрзо. Со многу по-позитивни резултати од ова, дека нашите граѓани свеста име на многу по-високо ниво за ова. Искрено се надевам и благодарам за поканата во секој време. Драги мои, некаде се пред крајот на нашата денешна ординација. Се надевам дека во овие неколку минути уживавте и дека добивте одговор на сите прашања кои што се ги поставувате секојдневно. Доколку беше така и навистина уживавте со денешниот разговор, бидете повторно со нас за точно 7 дена на фреквенцијата на О2 телевизија. До тогаш ви оставам во добро здравје и довидување.